Psalm 62. Dušo moja, mirot je samo vo Bog, spasenijeto je samo vo Bog. Samo to je moja zaštita i spasenje, tvrdina moja, nema da se pokolebam. Do koga ke se nafrlate vrz bedniot, za da go sotrete site zajedno, kako razurnat zid ili navalna ograda? Se заверија да ме фрлат од мојата висина, уживаат во лага, благословуваат со устата, а колнат со срцето. Душо моја, мирот е само во Бог, мојата надеж е само во Него. Само тој е моја заштита и спасение, тврдина моја, нема да се поколебам. Во Бога е мојето спасение и слава, Бог ми е силна карпа и прибежиште. Надевај се во Бог, народе, во секое време излевајте ги срцата ваши пред Него. Бог е наше засолниште. Синовите на луѓето се суетни, лага се човечките синови. Сите да застанат на мерилка ќе бидат полесни од суетата. Не се надевајте на насилие, ниту се фалите суетно со ограбеното. Ако ви се зголеми богатството, вашето срце нека не се прилепува кон Него. Бог рече едно, а јас чув две. Силата е во Бог. Господи, во Тебе е добрината. Ти му враќа секому според делата. На Тебе слава, Господе. Амен.